Пензионерите со најниски пензии не задоволни од најавеното зголемување од 6,8% на септемвриските пензии, кои во изминатите речиси два месеца протестираа со барање за линеарно покачување од 3500 денари и определување минимална пензија од 18000 денари. Неновиве очекуваат да слушнат какви мерки предложила работната група и какви одлуки ќе понуди Министерството за труд и социјална политика. Меѓутоа, поради неофицијални информации дека Министерството нема да го прифати барањето за линеарно зголемување на пензиите со фиксен износ, пензионерите во поедини градови веќе излегуваат на улици и продолжуваат со протестите. При тоа, каков што е случајот во Свети Николе, се закануваат со блокирање улици и сообраќајници, се до исполнување на барањата. Во меѓувреме, представниците на иницијативните одбори и пензионерите за во петок закажаа состанок во Кавадарци, на кој треба да донесат предлог мерки за порадикални форми на манифестирање на протестите ширум државата. По состанокот, представник на иницијативните одбори ќе ги соопшти во јавноста договорените активности и динамиката со која ќе се спроведуваат.